Кај летната сцена на Центарот за култура Бели Мугри, основните и средните училишта од општина Кочани претставија неколку земји членки на Европската Унија, а се одржа и културно-забавна програма со музички состави од нашата средина. Денешниот ден, 9 мај, е европски символ, што заедно со заедничката валута, еврото, знамето и химната го претставуваат политичкиот идентитет на Европската Унија. Идејата за создавање Соединети европски држави беше дел од хуманистичко-пацифистичкиот сон кој беше поматен од конфликтите што донесоа многу неволји и разрушување на европскиот континент во првата половина на минатиот век. Сепак, визијата за нова Европа успеа да ги надмине антагонистичките појави на национализмот и Европа се обединува. Денес таа живее со убедувањето дека националните и регионалните авторитети треба да бидат заменети со независни демократски европски институции, надлежни за одредени области во кои заедничката активност ќе биде многу поефикасна од оние на независните држави. Нашата држава останува определена за евроинтеграциите, чекајќи го мигот кога и таа ќе стане дел од Европската Унија. Како и минатата година, така и оваа, нашето училиште активно зазема дел во овој проект и оваа година ја претставуваме Велика Британија. 2012 година е ЕУ година на активно стареење, а целта е да се подигне свеста за придонесот што постарите луѓе го прават за општеството и да се преземе акција со цел за создавање подобри можности за активно стареење и зајакнување на солидарноста меѓу генерациите.